Во рамките на овој маратон ја поддржува иницијативата на маратонците Александар Смилков и Александар Димитровски, кои ќе го предводат нашиот тим од 30 учесници и со својот спортски дух и хуманост ќе придонесат да се соберат доволно парични средства за понатамошно лекување на Марга и Јоце. Видовте целта на лекувањето на Јоце и Марга. Отварате нови врати, хумани врати, така да се надевам дека и некои и после овие хумани акции ќе следуваат и други хумани акции од Шпарката банка.